Во изминатите три години, обштините од источниот регион живеат лошо и се заборавени од власта. Назадување има во земјоделието, економијата, социјалата и здравството, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски од Кочани. Кочани е некако на маргините, практично на интересот на властодрците, на ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев. Буквално не е поместено ништо, единствено нешто што е направено е буквално негативно, а тоа е чекор на назад од она која што тие го наследија во 2016-2017 година. Јас не очекував ништо, ги нема ниту Google, ги нема ниту Facebook, го нема ниту оној помалку шерацки најавен автомобилски гигант, се сеќавате, алудирајќи тогаш во владата Зоран Заев на Volkswagen, ниту пак ги има со овие луѓе. Ние имаме програма на 360 страни, содржана е на стратегија за економски развој, вклучително и економски брз развој на Кочани, реализација на капиталните инвестиции. Категоризирајќи го Кочанскиот регион како земјоделски, Мицковски потенцираше дека програмата на ВМРО предвидува 640 милиони евра субвенции за период од 4 години и обнова на наводнувачките системи.